Предвремени парламентарни избори ќе има. Нема да се дозволи тирански председател на собрание да биде избран. Сите оние кои што сакаат промена на името на државата, на грбот, на знамето, нека излезат пред граѓаните на нови предвремени парламентарни избори со овие барања, па да видат дали ќе добијат и каква поддршка ќе добијат. Денеска 59-ти ден на иницијативата за заедничка Македонија, покрај ова барање повторно беше повторено барањето за откажување од тиранската платформа, како и за заложување за задржување на унитарниот карактер на државата. Рекоа дека ги поценили сите оние кои што мислеле дека иницијативата за заедничка Македонија ќе протестира само 2-3 дена. Рекоа дека и натаму ќе бидат на улиците се додека овие нивни барања не бидат исполнети од страна на политичарите. Денеска на протестот се обрати еден од членовите на ова иницијатива, Богдан Илиевски. Предлагам да го чуеме. Деновиве! Се изначитавме најразноразни измислени вести дека председателот на државата се спремал да се сокрие во бункер и од таму да командал некакви акции. Тоа доаѓа од оние кои де факто се наоѓаат во бункер, бидејќи не сакаат и не смеат да признаат дека се качиле на тиранска платформа која води до разнебитување на Република Македонија. А Ѓорѓе Иванов дури го има тој став, дури стои на својата заклетва и дури не има сите нас, нема потреба да се крие никаде, како што не се крие никаде. Му благодариме на упорноста и на истрајноста. Тоа се позициите на иницијативата за заедничка Македонија, а тука некако и на таа линија се барањата и ставовите на граѓаните кои излегуваат да протестираат, велат дека се тука од љубов за Република Македонија, дека сакаат да се зачуваат државата мирна, целовита и секако еднаква и еднаквост и соживот на сите етницитети кои живеат тука. Имаме анкета од Скопје и од Велес да ја погледнеме. Јас сум пензионер. Мислам, не може да се помирам со судбината 20 пратеника да не усенуват со наш 100. И чисто не може да се помирам до кога ќе трае, дури не знам сега што ќе биде понатре. Никој не кажувам, никој не нади, а народ веќе 2 месеца го, а многу се собира, еве вие сами гледате колку има многу, до кога ќе трае, слушам дека сака изберат председателно собрание и а влада нема да изберат, нема да ја дозволиме. Живеам 45 години во Австралија. Да, во Австралија, ова го нема во свет, кажам право. Еден да биде глас поголем, добива, губи оној, дружува рака и готово. И некна бев последно струмица на шетање, со заев, и му реков в очи. Ова што го правите, батка, ти не беше роден, реков овде, како ве јас доведел како шофер овде пред 50 години. Ние држава си ја сакаме ваква, како што ми е. Кој му е убаво тука да живе, како што живеал досег, нека продолжи да живе. Ништо не сме против. Мирен живот да си имаме како досег. Кој прави лоши работи, нека одговара. Закони има. Рушење на државата не. Секој што не му е убаво, оди негде кај што му е убаво. Ќе продава држава, ќе продава све за некои свои интереси. Не дозволам. После мене може, ама пред мене нема да бидат дозволен. Излазот е само во нови избори, друго решение не гледам, значи. Ова едино е таа желбата на народ, грото на македонскиот народ е тоа. Гледаме стално протести врз државава. Таа е, мислам, ја мојата. Се додека не се реши тиранската платформа, ќе протестираме стално, секој ден. Ако имаат барам малку процент на патриотизам и чувство за Македонија, да исфрлат веднаш. Барањата на граѓаните се јасни и децидни. Избори, протестите ќе траат цел дека не се зачува унитарноста на Република Македонија.
Тоа беа размислувањата на Скопјани и на Велешани. Рековме 59-ти ден од протестите на иницијативата за заедничка Македонија. Тие денеска добија и поддршка од Риболовната федерација на Македонија. Инаку повторно беа испорачани барањата за нови предвремени парламентарни избори и за недозволување за поставување на председател на собранието според Тиранската платформа.